Колега Павле Богоевски, уште еднаш ќе ве потсетам дека ВМРО-ДПМНЕ со ниту една своја постапка не прави и не застанува на патот на докажување на невиност на наш колега. Но очигледно е дека на начинот на кој што почнавте да ја водите оваа комисија, интенцијата ваша на крајот на оваа комисија, без многу дискусија, бидејќи колегите од Социјалдемократскиот сојуз, односно колегите од позицијата, не гледам дека имаат интерес да дискутираат и очигледно, па повторно ќе кажам, дека намерата на Социјалдемократскиот сојуз е по секоја цена да се одземе имунитетот на нашиот колега, но и по секоја цена да се стави во притвор, бидејќи тоа е единствениот начин на кој што вие знаете да работите. И повторно ќе кажам, прочитајте го законот, прочитајте го деловникот за работа на собранието, а потоа пуштете се во било каква дискусија по однос на процедурите и по однос на тоа дали ние како партија и како пратеници стоиме на патот на докажување на правдата. Очигледно е дека вие не сте запознаени, туку тоа е она што само ви го кажале дека треба да го направите.